pravda, nema mir. Nema pravda, nema mir. Nema pravda, nema mir. Nema pravda. Sjekako deka, koga nema pravda, nema i mir. Тоа беше една максима која долго време ја слушавме, но мислам дека таа правда не е задоволена во Македонија. Во секоја пора има криминал во Македонија. И тоа мора подитно да се реши. Сега ќе се обидеме да го смениме законот колку што можам. Извршителите се ги чуваат како старо вино у подрум, извршните налози и ги активираат после 9 години, например. А тие веќе нарастале со огромни камати. Че луѓе вовде не може да живеат, се работи за геноцид, се работи за една третина од плата или пензија, што е премногу. Ние немаме намера веќе со преговори, лажни преговори. Бараме конкретни резултати. Додека овај проблем не се реши, ова е голема неправда. Не може во држава да зборуваме дека има правда. Ова неправда мора да се реши. Значи, уште еднаш апелирам до владата, до премиерот, до председателот, до пратениците, до сите пратеници, да смогнат сили да исправат оваа неправда. Во спротивно, граѓаните сами ќе се ја земат правдата во своји раце и ќе го решиме на свој начин. Така е.